Новиот фудбалски второлигаш Осогово објави дека во паузата меѓу двете сезони, Управниот одбор продолжува со работа и веќе се подготвува за новиот предизвик, односно за натпреварувањето во Втората лига Исток. Превршуваат преговорите со играчите кои ќе настапуваат за екипата, а според соопштението, главно задржан е досегашниот состав, односно предност при разговорите за формирање на ростерот на екипата имале играчите кои во изминатата сезона го носеа жолто-синиот дрес. Во текот на изминатата недела било разговарано со сите фудбалери и на обострано задоволство продолжена е соработката со 11 играчи кои претходното првенство беа дел од екипата. Голманската позиција е пополнета со останувањето на Ѓорги Јовановски и Стефан Ковачевиќ. Во одбранбената линија повторно ќе настапуваат Никола Стоиловски, Стефан Спирковски и Дарио Наумовски. Дел од фудбалскиот клуб Осогово останува и капитенот Андреј Коцевски, како и неговиот заменик Драган Паунов. Исто така, нов договор за настап за клубот е потпишан и со Александар Гаврилов, Илија Шуманов и Андреј Рајатовски. Обновена е и соработката со првиот стрелец во минатогодишното првенство, напаѓачот Тоше Манов. Од фудбалскиот клуб Осогово информираат дека од досегашниот состав заминуваат Благојчо Коцев, Филип Ѓоргиев и Илија Христовски, на кои им е упатена благодарност за придонесот и порака за успех во понатамошната нивна кариера. Исто така, Стефанчо Цветанов повеќе нема да биде дел од екипата, откако најави дека се повлекува од активното занимавање со фудбалот. Управата на второлигашот Осогово најавува дека е во интензивни преговори и за нови засилувања, кои би донеле дополнителен квалитет во тимот и ширина во ростерот. Дел од новите имиња се договорени, а со некои се водат завршни преговори. Од клубот велат дека по постигнувањето на договорите ќе бидат промовирани новите играчи.